почитуван ректор на УКИМ, господине Николовски, почитуван декан на Градежниот факултет, господине Србиновски, почитуван довчерашен декан, господине Муславец, почитуван директоре Китанов, ректоре Тунџев, почитувани проректори, почитувани продекани, почитувани професори, претставници на градежните компании, драги присутни. Ми претставува огромна чест да го примам ова признание, кое што е символ на заедничка соработка и огромен поттик за уште поголеми заложби во изградба на оваа земја и работата во служба на граѓаните. Задоволство е да се присуствува на овој настан, на кој што прославуваме 70 години од постоењето на една високообразовна институција, која е клучна во создавањето на квалитетни кадри и креирање на трајни вредности од значење за државата. Низ историјата овој факултет се произлезени истакнати градежници кои што имаат даден огромен придонес до напредување на градежништвото и учествуваа во изградбата на нашата држава. Ви посакувам уште многу децении успешна работа, врвни научни достигнувања и уште поголем придонес во развој на земјата. Визија за европска и просперитетна држава со модерна и квалитетна инфраструктура е невозможна без соработка и поддршка од стручната и академска фела, без прифаќање на научни откритија и имплементација на технолошки достигнувања. Во таа насока, Градежниот факултет е наш партнер во изградба на инфраструктурата во земјата. Тој е клучен соработник во нашата заложба за создавање на услови за економски раст и нови инвестиции, обезбедување на ефикасен и безбеден транспорт и квалитетен живот на сите граѓани. И ви честитам за тоа. Несомнено е дека градежништвото е двигател на економијата и дава огромен придонес за развојот на секоја земја. Во домашната економија, градежништвото има сериозно учество во бруто домашниот производ. Вработува преку 50.000 работници и поддржува 36 стопански гранки. Тоа е доволен показател колку е значајна оваа гранка и колку треба да вложуваме во нејзиното напредување и развој. Почитувани, започнуваме силен инвестициски циклус во кој што максимално сме фокусирани во реализација на крупни капитални проекти. Како никогаш досега се работи на изградба и модернизација на целокупната инфраструктура. Правиме историски најголеми вложувања во патната инфраструктура од преку 1 милијарда евра. Досега се изградени и рехабилитирани преку 500 километри патна мрежа. Само во моментов работиме на над 400 километри патишта низ државата. Циклусот вложувања во патната инфраструктура ќе продолжи со изградба и рехабилитација на преку 450 километри патишта. Забрзано се работи на изградбата на железницата кон Бугарија, посебно од вториот квартал наваму. Овозможивме ново железничко поврзување со Грција. Интензивно го градиме гасоводот низ државата. Постојано ја зголемуваме покриеноста со комуналната инфраструктура низ целата држава. Ова е доказ дека посветено работиме на унапредување на целокупната инфраструктура, а голем дел од овие проекти ги има токму Градежниот факултет. На крај уште еднаш изразувам благодарност за досегашната соработка и ви честитам на долгогодишната работа. Благодарам.